Kryetari i Komunës së Kërçovës, Aleksandar Jovanovski, shoqëruar nga drejtori i Ndërmarrjes Publike Komunale Bojan Stojkovski dhe administrata komunale, zhvilloi sot një takim me përfaqësuesit e bashkësive lokale, me temë identifikimin e problemeve prioritare të infrastrukturës. Megjithëse takimi pritej të ishte për të dëgjuar problemet me të cilat ballafaqohen bashkësitë lokale, kryetari Jovanovski dhe drejtori i Ndërmarrjes Publike Komunale, edhe pse u shprehën të gatshëm për t'i ndihmuar në zgjidhjen e problemeve, ata u fokusuan kryesisht në kritikat për hedhjen e mbeturinave vend e pa vend, duke u bërë thirrje për vetëdijësim. Përfaqësuesve të bashkësive lokale u shpërndanë fletë për t'i paraqitur me shkrim kërkesat e tyre, ndërsa diskutimi drejtpërdrejt nuk u zhvillua me arsyen për të mos humbur shumë kohë. Меѓутоа, целта на овој повик спрема вас беше да реално да ги слушнеме проблемите со кои што вие се соочувате во вашите локални заедници. Од друга страна, сакам да нагласам дека во село Вранештица ја исчистивме дивата депонија која беше покрај природниот пристапниот пат и почнавме со реконструкција на патот за село Вранештица, но морам да забележам дека, и ова ве молам да го имате во предвид, бидејќи не знам дали понатаму не би требало да се повторуваме, сите сме возрасни. Јас замолив фирмата која што го изведува патот за село Вранештица, како општествено одговорна фирма која соработува со години со општината и нормално остварува профити, да не излезат во пресрет, да ги скратиме трошоците, бидејќи јавното претпријатие ни се најдува во незавидна ситуација, не можеме да го користиме за непредвидени работи. Ја замолив фирмата, за среќа тие ни излегува во пресрет и цела дива депонија ја исчисти. После неколку дена, кога отидовме заедно јас и директор на комуналец и дел вработени од општината, отидовме да видиме до кај е текот на работата со патот. Видовме дека одново на истото место се створа нова депонија. И тука морам да спрема сите апел да упатам, не дојдов ја ни во Вранештица, ни во Зајас, ни во Гара, ни да им фрлам ѓубре. Значи, ѓубрево сами си го фрламе, сами си правиме и овде, значи, едно ветување ќе ви дам дека ќе ги исчистиме сите диви депонии, но доколку сами си стварате депонии, друг пат нема да се случи такво нешто. Нека ви што нема да ме сватите погрешно. Nga ana e tyre, përfaqësuesit e bashkësive lokale shprehën pakënaqësi, duke theksuar se kishin pritur dialog me kryetarin dhe jo vetëm dorëzim të kërkesave me shkrim. Shife, nga thirrja e takimit, do me thonë, okej, na thirrën, neve i lamë angazhimet tona, na treguan shkurtimisht se çfarë planesh kanë dhe mirëpo nuk e shoh se u kompletu si takim, do me thonë, në mënyrë procedurale të rregullt, sepse në një moment kryetari i komunës u çua, hiku, pa mos na përshëndet, edhe nuk u kuptua se çka dhe si do vazhdojmë në të ardhmen, edhe pse i cekën disa pika, na dha një letër me mbush, por unë mendova dhe pritsha se ndoshta do ketë edhe një dialog që mund të bisedojmë me gojë kështu diçka, kërkesa ose sqarime ose shpjegime, kështu që nuk e di se kuptova dhe unë mirë se si ku çka. Disa ikin, disa po rrinë ala këtu dhe nuk e di, po neve do vazhdojmë me pikat që na i kanë dhënë, do me thonë do t'i mbushim kërkesa, do t'i dorëzojmë edhe do shohim si do vijojnë në të ardhmen. Јас сум сега дојден како претставник на местната заедница од селото Попоец и нашите барања се заложба од градоначалникот, бараме да ни помогне во реализација неколку инфраструктурни проекти. Најпрво, значи, пристапниот пат до селото Попоец, патот низ селото, значи низ селските куќи и дополнување на постоечкиот селски водовод. Што е кај нас проблемот? Проблемот во моментов е тоа што со изградбата на автопатот Кичево-Охрид, пристапниот пат што беше од селото Извор до селото Попоец во должина од 2,5 километри од механизацијата е комплетно уништен.